Комисијата за земјоделство, шумарство и водостопанство денеска расправа за информација за состојбите со лозаро-преработувачкиот сектор во 2020 година, поднесена од пратеничката група на ВМРО ДПМН. Работата на комисијата ја следи Андријана Лазова. Андријана, што беше кажано на седницата на комисијата? Билјана, на ова јавна расправа на Комисијата за земјоделство, практично од лозарските здруженија, земјоделците кои што беа поканети од пратениците на ВМРО ДПМН кои што се предлагачи на оваа расправа, имаат можност овде пред пратениците и пред надлежните институции, пред министерот за земјоделство, како и стручните лица да си кажат своите маки околу откупот на грозјето за оваа сезона. Тие од досега оние кои што говореа велат дека не гледаат партнер во винариите и се жалат на ниските откупни цени на грозјето. Имаат неколку предлози, меѓу кои е и закон за грозје, како што има и закон за вино. Предлагаат шеќерните единици да ги одредуваат стручни лица, а не самите винари. Од друга страна реплицираше и министерот за земјоделство Арјанита Хоџа, кој што оваа дебата вели дека ВМРО ДПМН ја организира единствено за собирање политички поени на грбот на лозарите и вели дека со досегашните мерки кои што се донесени од страна на владата во однос на субвенциите за грозјето, вели дека лозарството се качува во нагорна линија. Предлагам овде да чуеме дел од оваа расправа. И од СДС и било кои други пратеници, значи сакам да изнајдеме договор и да не се печкаме дали ќе бидеме вие од ваму или вие од таму. Нас не е потребно лозарите да бидат среќни. И јас како лозаропроизводител сакам да бидам среќен кога ќе отидам грозјето да го дадам и да си земам пари. Ги наполниме винариите без пари. Бараме во член 17 став 1 цената на винско грозје за производство на вино се утврдува и се исплаќа врз основа на шеќерни единици кои што ќе ги одредува државните релевантни институции. Да се дополни во член 17 став 1 дека цената на ќе одредуваат релевантни државни институции. Сакаме да напомениме дека 2006 година под лозов насад имало 25.239 хектари. И со политиките, како што вие во информацијата ги нарекувате агресивни, од година до година отпаѓаат хектарите. Со политиките кои се воведени од ова влада, секторот лозарство почнува да се враќа на почетоците. Тоа е да се коригираат погрешните политики кои се воведени од владите од 2006 година. Билјана, како што кажав и на почетокот, оваа јавна расправа ја организираат пратениците од ВМРО ДПМН. Секако ние ќе останеме овде да ја проследиме целата јавна расправа на која што се присутни освен членовите на Комисијата за земјоделство и министерот за земјоделство, стручни лица од овој сектор, како и засегнатите здруженија од тиквешијата. Повеќе информации секако во вестите во 15.